Добар ден. Денес бев со мојот тим во работна посета на секторот за внатрешни работи во Куманово. Со колегите од секторот за внатрешни работи во Куманово разговаравме за состојбата со криминалитетот на подрачјето на СВР Куманово, со акцент на илегалната миграција, која што во овој период бележи зголемување, значи, во однос на минатата година зголемувањето е околу 15% споредбено. А меѓутоа, главен акцент на разговорите беше ставен околу организацијата на изборите, односно поставената на секторот за внатрешни работи во смисла на превенирање, меѓутоа и санкционирање на сите видови на изборни нерегуларности од видот поткуп, политичко агитирање на недозволен начин, заплашување и вршење на притисок врз избирачкото тело. Истовремено, колегите ме информираа дека од Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди веќе е постапено и утврдено е грубо кршење на работниот ред и дисциплина од страна на еден припадник од секторот за внатрешни работи во Куманово, кој што има склучено договор на определено време пред заменувањето на министерот Оливер Спасовски, на начин кој што делел пропаганден политички материјал за политичката партија СДСМ на штанд, со што грубо го прекршил работниот ред, дисциплина во Министерството за внатрешни работи. Заради ова, идната недела на ова лице, со оглед на констатацијата од Одделот за внатрешна контрола и криминалистички истраги, ќе му биде прекинат договорот на определено време. Втор случај од овој контекст, за кој што ме информира колегите од секторот за внатрешни работи Куманово, меѓутоа и од Одделот за внатрешна контрола, е случајот во април, кога од страна на двајца раководители во секторот за внатрешни работи Куманово не е постапено за спречување на делење на хуманитарна помош за политички цели, на некој начин поткуп, и на барање на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, Одделението за кривични дела извршени од страна на полициски службеници, побарано е од страна на Министерството за внатрешни работи да достави дополнителни податоци врз основа на поднесена кривична пријава за наведените полициски службеници, високи раководни полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово. Од ова очигледно е дека полициските службеници, наместо да ги спречуваат изборните нерегуларности, истите направиле пречекорување на службените овластувања и не постапиле согласно полициските стандарди и едноставно се ставиле во функција на партиски и на политички цели. Како министер за внатрешни работи, сега со колегите од СВР Куманово, меѓутоа и со колегите од целокупното Министерство за внатрешни работи, разговарам, апелирам и инсистирам да ги преземат во нивните планови за дејствување сите активности со цел спречување на било каков вид на изборни нерегуларности со акцент на поткуп на гласачкото тело, манипулирање, вршење заплашување. Заради тоа, во наредниот период, Одделот за превенција од Министерството за внатрешни работи ќе има неколку превентивни активности во насока на информирање на граѓаните и предупредување да не преземаат овакви кривично-правни дејствија.